Романот „Сети се да ме заборавиш“ на младата авторка Марија Јовеска по успешното промовирање во Скопје и Струмица ја доживеа својата промоција и во Кочани. „Сети се да ме заборавиш“ е издаден од издавачката куќа „Култура“, победник на конкурсот „Романијада“, објавен од „Култура“ по повод 70 години постоење, а наменет за млади автори кои немаат објавено книжевно дело. Најпродаван е од изданијата на „Култура“ за месец март, април и мај. На саемот на книгата во Скопје бил најпродаван од изданијата на македонските автори, а на трето место од воопшто сите други изданија, веднаш позади книгите на Ден Браун и Роберт Ладлам. Авторката на романот, која пишува под псевдонимот Марија Јова, има 20 години и е родена во Струмица. Моментално студира во Виена. Романот го напишала пред 2-3 години, додека била средношколка. Задоволна сум од промоцијата во Кочани, имаше посетеност и интерес. Многу сум благодарна за интересот за мојот роман, кој што всушност е психолошки трилер со љубовна романса. Темата е љубовта и прашањето дали љубовта може да го победи времето, односно постои ли таа сила и таа моќ љубовта да не врати со некој поранешен партнер во кој што сме биле многу влюбени. Дејството се одвива во САД, во Соединетите Американски Држави. Главните ликови се Линда и Кевин, кои што се две сродни души кои што живееле одреден временски период заедно и поради одредена причина која што сега нема да ја кажам, се разделуваат и поминуваат 10 години и после 10 години тие сѐ уште имаат чувства еден кон друг, но тоа е предолг временски период и се прашуваат дали Кевин е сѐ уште истиот џентлмен, а Линда е онаа жена полна со разбирање или се променила и дали секој од нив има некоја друга личност која што сега им е посебна. Патот до објавувањето на романот бил трновит и долг, вели Јовеска, но за среќа со успешен крај. Целта на насловот е да укаже дека никогаш нема да ги заборавиме оние кои вистински сме ги сакале и кои ни значеле во животот. Инспирирана од убавината на Виена, град во кој во моментов студира авторката, од културата и традицијата на народот кој живее таму, како и од архитектурата, Јовеска подготвува нов роман, чиј наслов сѐ уште трпи измени. Иако студира, Јовеска нема да го остави пишувањето, а романот „Сети се да ме заборавиш“ ќе го промовира и во други градови во државата.